Добро утро и од мене во Слободен печат. Вградување на вештачки колкови, колена, рамена. Отстранување на тумори на коски. Операции на деца со вродени мани во коските. Утрово наш и ваш гостин, со кој што ќе се обидеме да дадеме одговор на овие, но и на многу други прашања, е професор доктор Виктор Камнар од приватната клиничка болница Аџибадем Систина. Докторе, добро утро. Ви благодарам многу што ја прифативте поканата за Слободен печат и што одвоивте време, иако пациенти ве чекаат, предпоставувам, утрово за прегледи и за операции. Најавив дел од темите на кои што ќе позборуваме утринава, меѓутоа имате и што да кажете околу иновативните методи на кои што работите во моментот. Од што би почнале, бидејќи вашиот опсег на работа е бајаги голем, така да по ваш избор за што би можеле на гледачиве денеска да им објасниме повеќе. Прво благодарам на поканата, многу е пријатно да видам во вашето студио. Од што би почнале? Ајде вака, од приватното и јавното здравство. Бевте дел од јавното здравство, бевте раководител на ортопедија, прв човек таму. Зошто од една таква функција заминавте во приватно здравство и какви се условите за работење? Да, бев долг период, повеќе од 2 децени во државното здравство, јавното државно здравство, да сега веќе сум дел на јавното приватно здравство, бидејќи приватното здравство исто така од јавен карактер, бидејќи секој може да дојде и да се лекува таму, се разбира по други услови. Сега кои се причините? Причината е едноставно една, бидејќи последен одреден период, кога ќе постигнете многу работи кои што сте сметале дека треба да ги постигнете во делот на струката, се разбира, имате потреба од сериозен систем кој што е интегриран, мултидисциплинарен, се со цел да можете на вашите пациенти односно на нашите пациенти да им га пружите адекватната помош. Бидејќи реално она кое што ми останато од моите учители во медицината и во ортопедската хирургија е дека во болница, односно во клиника, никој не доаѓа да се прошета, него доаѓа од мака. Така, и треба да се реши маката. И тоа беше основната причина зошто се го напушти државното здравство и дојде во приватното здравство. Знаете како, довербата се гради, да, према личноста, према авторитетот во таа област, меѓутоа сепак луѓето сакаат да го видат системот. Јас лично сакам да го видам системот, тоа е интегриран систем каде што можете да започнете со адекватна дијагностика, брза, ефикасна и потоа да се продолжи кон понатамошното лекување, секако тоа првото ќе го трасира патот кон тоа што понатаму следи. Така. Во најавата кажав дека сте еден од врвните хирурзи кои што вградува колкови колена, бидејќи сум се уверила во тоа што го работите. Што е поразлично од претходно? Можеме ли да кажеме некоја случка на најстар или на најмлад пациент на вграден вештачки колк, колено, раме? Колку имаме ли некоја случка да кажеме на некоја старица, старец кој што проодел во длабока старост со вградување на вештачки колк и колку трае опоравувањето? Реално јас сум истиот. Так. И во државното здравство и во приватното здравство, истиот концепт на функционирање, истиот емпатичен однос, истиот начин на функционирање, тоа ништо не се сменило. Сменете само системот кој што сега во моментот мене лично, а верувам и на повеќето од ние кои што работиме во тој систем, повеќе ни одговара заради ефикасноста, комфорот, начинот на функционирање и така натаму. Изборот кој што можеме да го направиме пред се денеска е многу голем. Избор од повеќе аспекти. Избор од дијагностички процедури, понатаму избор, ги спомнавте вештачките импланти, тоа се колкови колена, рамења и други зглобови се тука вклучени исто така. Избор околу имплантите. Што значи тоа? Технолошки се менуваат работите практично од ден на ден. Так. Може да се следи адекватно технологијата, да се употребуваат најмодерни импланти, се разбира, тие се и малку ценовно повисоки, меѓутоа сепак квалитетот си го дава, си го бара тоа. Од друга страна, опоравувањето во таков системски концепт, каде што имате рана рехабилитација, подоцна рехабилитација, комплетен мониторинг од повеќе специјалности, тоа е мултидисциплинарниот пристап, дава многу побрза рехабилитација. Сега, кој е најмладиот, кој е најстариот пациент? Еден концепт пред повеќе од една деценија, пред повеќе од 10 години, почнавме една група на хирурзи да го разработуваме, а тоа е имплантација на вештачки зглобови, конкретно за колки за колено беше во таа фаза, на млади пациенти. Так. Најмладите пациенти беа помеѓу 16 и 17 години, тоа беа
пациенти кои што страдаа од системски заболувања на локомоторниот апарат, се најчесто реуматските заболувања, автоимуните и така натаму. А кои се најстарите? Најстарите се, јас имам лично можам да зборувам од за вас личното ваше искуство. во длабоко нагазени во 9-та деценија. Колкав е процесот на рехабилитација, и тој е некогаш многу индивидуален, зависи и од возраста, меѓутоа и од општата состојба на пациентот, а секако и од системското решение, од влез до излез од институцијата, односно болницата каде што тоа се прави. Некоја просечна е негде од прилика помеѓу 2 и 3 недели, бидејќи се употребуваат начини на лекување и на оперирање кои што се минимално инвазивни, со минимално оштетување, односно расекување во периодот на операција, со што практично процесот на рехабилитација и на заздравување е многу краток, помеѓу 10 и 14 дена. Така. Ајде да, мислам, сите ваши колеги кои што ќе ми дојдат на во гостување во емисија ги прашувам околу зголемениот број на тумори. Дел од нив, да не речеме и сите, велат дека во периодот на ковид едноставно цела диагностика беше застаната. Сега има енормно зголемување на диагностицирани неоплазми, како што бе кажале, нели популарно медицински, или карциноми. Каква е ситуацијата во ортопедијата и кои делови од човечкото тело, зборувам, се најзагрозени, ако можам така да кажам? Каде се откривате остеосаркоми или тумори едноставно? За жал, во ковидот и периодот, постковидниот период, на виделина излегува голем број на неоплазми. Голем број на неоплазми и во остеоартикуларниот систем, односно мускулоскелетниот систем. Тоа е еден од најголемите депоа, како на примарни, така и на секундарни депозити, тоа се така наречени метастази, зборувам кај малигните тумори, иако во ортопедијата секогаш постојат и огромен број, сега не би навлегувале во тоа, и на бенигни тумори. Зголемувањето на бројката на неоплазми постоеше и пред ковидот, факт, и се зголемуваше рапидно. Кои се причините, не ви навлагал во тоа, сигурно се повеќе, меѓутоа исто така и постковидниот период си го донесе своето. Каде се? Најчести се во делот на долгите коски и во делот на ребетниот столб. За жал, во ребетниот столб во најголем процент, повеќе од 70-80%, не се од примарен карактер, туку се како секундарни депозити. Во оваа фаза сепак не треба фаталистички да се размислува, нити во тој правец да се действува, бидејќи денешната модерна технологија, поготово диагностичка, односно тие неинтервентни и интервентни радиолошки процедури, кои што се дел на интердисциплинарниот пристап со кој што ние секојдневно работиме, овозможуваат прво брза, адекватна, рана и конкретна диагностика. Од друга страна, може мултидисциплинарно да се пристапи кон нивно комплетно решавање. Што значи тоа? Тоа значи дека тука може да се употребат онколошки пристап, да се употреби хирургија, што многу често се прави, и инвазивно радиолошки пристап. Значи, одредени тумори, да речеме конкретно кај децата, кои што во моја пракса повеќе од 23-4 години, порано исклучиво отворено ги лекувавме, односно отворено значи хируршки со операции, каде што и рехабилитацијата и пред и постоперативната болка е сепак многу голема. Денеска можат многу конкретно да се лекуваат и во светски рамки тоа така и се прави, тоа го правиме и ние сега кај нас, со така наречено минимално инвазивни перкутани, значи низ кожа, радиофреквентни аблации, например, една од методите, што можам вака конкретно да ја спомнам, а истовремено преку тој мултидисциплинарен пристап брзо и адекватно да се диагностицира, со што практично не се губи време и се добива комплетен резултат. На крајот, да, пациентот има бенефитите. Ги спомнавте децата, оперирате и деца, значи ваши пациенти се и најмладите пациенти. Тоа се деца кои што имаат вродени мани, родени се со исчашени колкови или станува збор за нешто друго? Комплетен е пристапот, значи од состојби, болести, вродени или стекнати, како и кај трауми. Сега ги спомнавте, конкретно го спомнавте вроденото исчушување на колкот, кое што за среќа е доста кај нас намалено, благодарение на одличната диагностика која што започнува практично од раѓањето и трае во целата прва година од живеачката. Меѓутоа, кај тие дечиња, за среќа, бројот е мал, но сепак има дел
кој што е пропуштен и тие се лекуваат преку еден концепт на конзервативен третман, доколку тој не успее, се оди на оперативен третман. Нашата установа е комплетно припремена за таков тип на интервенции, веќе многу фреквентно ги работиме, со еден тим обучен за таа работа, која што понатаму продолжува во одделот за физикална терапија и медицина, така да во неколку недели, значи помеѓу 6 до 8 недели после операцијата. Да, тоа ми следното прашање ми беше околу возраста на бебето, најмалото бебе кое што го имате оперирано. Тоа се до една година се тие дечиња. Тие се до една година, до 12 месеци. Мали дечиња се, да, мали дечиња. Иновативните методи, што во моментот работите како иновација во вашата клиника и кој е бенефитот за пациентите на крајот? Генерално, повеќето што ги спомнав од радиолошките процедури кои што се заедно со нас хирурзите се еден од работите, од другиот дел представува регенеративната медицина. Да. Значи, имаме одлично концепирана лабораторија за употреба на така наречената или користење на регенеративната медицина во лекувањето во дегенеративните, преддегенеративните и посттрауматските состојби на зглобовите, многу пати на меките ткива, тетивите и така натаму, значи после комплетен, некомплетен прекин, после поголеми контузии или после или во состојба на дегенеративни промени на зглобовите, употреба на така наречени матични клетки, употреба на ПРП методи, различни форми на ПРП методи, со што практично се зачувуваат зглобовите, се зголемува нивниот лонгитивитет, односно траат подолго до комплетно нивно оштетување, за да не би дошло до една состојба за која што ние претходно зборувавме, како например вгледување на вештачки зглобови и така натаму. Бидејќи постои едно правило, што не е од мене правило, јако го имам некаде напишано, дека ниеден природен зглоб кој што го создала природата не може да биде толку адекватно и конкретно заменет со никако вештачки. Ако денеска ние имаме одличен технолошки развој со многу долговечни вештачки зглобови, меѓутоа сепак природниот зглоб си е природен зглоб. И така да се бориме да го зачуваме него што е можно спомнавте матичните клетки. Каде има најголем успех нивната примена? Кај во колкови, рамена, зглобови, општо? Генерално во популацијата која што е помлада, значи зборувам трета деценија према четврта, и доколку фазите во кои што ќе се открие хондродегенеративниот процес се започне порано со нивна употреба. Било кој зглоб може да биде афектиран и тука нема пред се зависи од биологијата на оштетување на рскавицата, не толку од локализацијата, например колено, колк, крачен зглоб, рамо, дел од кичмениот столб, дел од карлицата и така натаму. Значи, независно од тоа, во зависност од биолошкиот стейджинг, што викаме ние на оштетување на зглобот, кој што ние го одредуваме преку одредени радиолошки постапки, е тој кој што е клучен за едно адекватно третирање, кое што не е во една фаза, него во повеќе фази во текот на годината, меѓутоа вродува со добар плод и кон пациентите. Седечките болести и ортопедијата. Кога е време да се оди на лекар? Популарно сите имаат спондилоза, ги болат нели болки во кичма, болки во ноза. Кога треба да се запали црвената сијаличка и да кажеме дека еве сега треба консултација со ортопед? Мислам болката е таа која што го дефинира тој момент и на некој начин детерминира кога да се јавиме. Сега не сме сите еднакво да ја поднесуваме. Вие одлично менаџирате со болката, така да може и тој дел да го фатиме кога е, затоа и ви го поставив ова прашање, кога е време. Реално долоритетот, односно болката е таа која што го тера пациентот да дојде на прв преглед. Она што е многу важно е во еден систем кој што е добро организиран, зборувам здравствено добро организиран, да имате и систем кој што би ја менаџирал и болката после адекватната диагностика, доколку да речеме оперативните третмани се стават на страна или воопшто немаат улога во лекувањето. Тоа се посебни одели, односно посебен одел кој што ја менаџира таа болка мултидисциплинарно, бидејќи во зависност од какво потекло е. Може да биде малигна, немалигна болка и во тој дел во тој систем практично влегуваат повеќе специјалности. Тоа се неврохирурзи, ортопедски хирурзи, травматолози, невролози, физијатри и многу други, нормално дел на диагностиката која што ја прават и на тој начин практично се оди кон намалување на таа болка. Но конкретно на прашањето кога да се оди?
ќе се појави болката, нека не се чека, бидејќи Така. некогаш може спонтано да помине, не велам не, сите имаме такви примери. Но некој ако е малку подолго трајна и ако прави поголем дискомфорт, тоа што треба да се реагира, да се запали црвената сеничка. Морам да ве прашам, бидејќи ве познавам и приватно, имате премногу интересно хоби, знаете да го соблечете белиот мантил и да го замените со моторџиска јакна. Да. Почнавте да возите мотор во зрели години, да не кажам од каде таа потреба и може ли нешто околу хобито на доктор Камнер? Па, ете вака, не ми е тоа некој главно хоби, многу малку луѓе знаат за тоа. Во принцип не ми е во зрели години, беше и во незрели години, за среќа ми го крадал моторот кога бев во незрели години. Повеќето од моите другари, највеќе моите родители многу се радуваа на тоа, меѓутоа тоа помина. Да, имам од време на време, имам интересно друштво со кое што така знаеме да се качиме на моториве, да отидеме негде на страна, да се напиеме некој кафе и да се вратиме, колку што дозволува времето. Не сум некој пасиониран во тој дел. Повеќе сакам друг тип на релаксации, како што се рече пешачење, чување по водно ми е така една пасија, ми остана од предстудентски денови. Колку што наоѓам време, на тој начин така одржавам малце и психичкиот, меѓутоа и физичкиот концепт на живење. Вие сте човек кој што многу почесто може да се види низ градов одејќи пеш, отколку качен во автомобил или дури може да ве сретнеме и во јавен превоз, мислам, тоа не е... Да. Јас сум еден од ретките што сум се возел последна година, минатата година во автобус. Ја беше имал некоја посебна потреба чисто така да видам убаво ми било. Така. Доктор Камнер, ви благодарам многу за одвоеното време за Слободен печат. Се надевам дека наскоро ќе имаме и следна средба за некој нов иновативен метод кој што го подготвувате во вашата болница. Вие, почитувани гледачи, останете со програмата на Слободен печат, следите го нашето веб издание и секако очекувајте го издавањето на Весникот. Ви благодарам многу.